компанијата Прилепска пиварница на јавното комунално предпријатие Комуналец денес донира една автомобил машина за чистење на улиците во градот, што сакам да упатам посебна благодарност и со тоа ја демонстрира чувството за обществена одговорност, како треба да изгледа компанија која што има обществена одговорност према своите граѓани, према својот град.